Сончево, стабилно, исклучително топло време, временската состојба со која го отпочнавме месец август во најголемиот дел од земјата, дневна температура над 30-тиот степен, во делови од земјата и околу 40-тиот степен. Во голем дел од европскиот континент и во текот на денешниот, но и во текот на утрешниот ден не очекува слична временска состојба, односно исклучително топло време во Мадрид, каде дневната температура утре ќе се искачи до 37-тиот степен, Лисабон 29 степени, топло и во Париз, каде дневната температура ќе се искачи до 36 степени. Цирих утре дневна температура до 31 степен. Во Будимпешта висока дневна температура до 39-тиот степен, претежно сончево, исклучително топло време, Букуреш 35 степени, Рим и Киев дневна температура до 36-тиот степен. И на Балканскиот полуостров во текот на утрешниот ден под влијание на исклучително топла воздушна маса ќе превладува претежно сончево, стабилно и многу топло време. Загреб 37 степени, Подгорица 39 степени, во Тирана 36, Атина утре дневна температура до 35-тиот степен. И во Македонија во поголемиот дел од денот претежно сончево, стабилно и многу топло време. Во втората половина од денот наместа со мала локална облачност. Во утринските часови во Скопје утринска температура од 18 степени, дневна температура до 38-тиот степен, Куманово исто така 38 степени и Велес, Тетово 36, Маврово дневна температура до 30-тиот степен. 33 степени утре во Охрид, Претор 32, Прилеп и Битола дневна прогнозирана температура до 35-тиот степен, додека во Крушево дневната температура утре ќе се искачи до 31 степен. Сончево, стабилно и многу топло време и во Гевгелија, 38 степени, највисока дневна температура утре очекуваме во Демир Капија 39, Дојран и Струмица како и Радовиш, дневна температура до 37-тиот степен. Крива Паланка 34 степени, во Берово свежо во утринските часови, утринска температура и под 10-тиот степен, а дневната температура до 33 степени. Штип наутро 18 степени, таму дневна температура до 38-тиот степен. Под влијание на оваа топла воздушна маса остануваме и во текот на следните денови, ќе превладува сончево, стабилно, исклучително топло време во утринските часови, утринска температура која на повеќе места ќе биде и околу 20-тиот степен, односно ќе се движи во интервалот од 12 до 22, веќе во среде до 23 степени, а дневната температура во понеделник до 39 степени, во вторник и во среда веќе во делови од земјата и околу 40-тиот степен. Останете и понатаму на програмата на Телма и пријатно.